Заседанието на главниот штаб за кризи во моментов почнува пресконференцијата на министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Се вклучуваме во живо да проследиме кои се информациите. Може да соопштиме дека е исправна вода за пиење. Остануваме на истите препораки од претходно и од страна на Институтот за јавно здравје, АХВ, од страна на експертите од јавното претпријатие Водовод Скопје, од страна на сите чинители кои што бевме денеска овде, беа соопштени одредени детали поврзани со квалитетот на водата, точки мерни каде што се земаат примероци, сѐ уште варира квалитетот на водата и не е на соодветно ниво за да истата може да биде предмет на пиење, останува, значи, да се употребува како техничка вода. Се договоривме точно како ќе продолжат останатите испитувања во иднина, ќе се зголеми, да речеме, квантитетот, континуитетот на мерење на квалитетот на водата од страна на повеќе институции. Почесто ќе се мери, така да штом ќе имаме три последователни, како што и соопштивме претходно, штом ќе имаме три последователни резултати на исправна вода за пиење на сите мерни точки кои што ги имаме во градот, тогаш ќе соопштиме на гостиварчани дека водата ќе може да биде предмет и на пиење, освен да се употребува како што се употребува до сега како техничка вода. Продолжуваме со испорака на флаширана вода за пиење. Еден од членовите соопшти дека негде отприлика околу 580.000 литри се доставени во текот на изминатите денови. Од страна на владата доставени се многу поголем број на количини, од страна на општествено одговорни компании, од страна на други општини кои што беа вклучени во рамки на целокупниот процес, така да со флаширана вода ќе продолжиме и понатаму да доставуваме, за да граѓаните на општина Гостивар имаат доволни количини на флаширана вода. Ако имате прашања, повелете. Дали може водата да се употребува како техничка, со оглед на тоа што и вчера? Тоа беше информацијата од главниот кризен штаб. Водата во Гостивар останува забранета за употреба. Ќе има почести мерења за да побрзо се дојде до посакуваните три последователни извештаи кои ќе покажат дека таа е бактериолошки.